20 години Николина Најдовска заедно со своите деца животот го поминува на свеѓа. Николина Најдовска. 70. Живееме 20 години. А 10 години и вака ни прат. Секде одев, никој појди ваму, појди таму. На куќата што ни прат. Туркат материте, блокоите и ваѓат, сапенџерите и туркат. Оджаците ги турка, сите. Ушто ове што остане уше малце. Пред една година децата од школа кој идеа со камење фрла. Пудр се изнапраја. И по мене, јас кој ти излегав, по мене фрла. Овде има кафана, тука се збира, ги пушта, тука е погоре седи. И сакаше и со кола да ме гази, и бај-бај ми велеше. И други тука комши што се вака, и тие му веле, чукај, кршете рече и на оне горе, и скршете му ја глата, намажат ми ја глата, му ја рушија. Пред 5-6 години. Вака да ви кажам, животите ни се многу во опасност. Сака да и да не свршат работа. Да не скрус. Да. И во дворојте влегва се. Се тука туркат, малтери, се туркат, дидој, блокој, се турка. Сака цела куќа да е турнат, така да не остат на улица и нас да не свршат работа. Пријавено во полицијата имам, во обштината, вчера бев и пак во обштината. Прашав дали прима градоначалникот, ми рекол, нема почнат уште. А 12 години пријавував, поднесував, барања се, никој не ме викна досега. Никој ништо нема преземено душо. Не. Колку време без струја живеете? 20 години. Зошто така? Зошто ни е прорушена ова изолацијата и течината е вода. Не можеме да ја поправиме. А поправавме до душа. Го земав кредити и е поправам, а пак е прорушија. Се руши нон-стоп. На што се греваме? На дрва се греваме, а се уште немаме дрва. Дрва немаме за мене оваа година. Нешто што остана од лани. За јадење немаме од центар будава на син ми. 5 дена. Вашиот син зема социјална помош? Тој зема. Вие пензија? Да. Пензија, мала пензија. Не можеме ни да ја одржаваме, ни да живееме. Тешко. Сега ме нормален живот, порано живеевме нормален живот сега. Ова не е добар живот за нас, ни за децата. И сакат да ми помогне, барам помош да ми помогнат. Во многу тешка ситуација сме, во многу. Така. Се изживляват со нас. Сака да не поништат у ствари. Тоа е работата, сака. А не, немам работа јас со нив. Не така, на никој не сум. Јас работа в касирака порано во стоковата курсу таму. Стабилни луѓе, мислам, живеевме, ама овде. Ова не можам ни да го поднесам, појке. Ако карвате. Ова не е живот. Што значи за нас и за децата и за се. Куќата, ови у ствари се две куќи. Ова постара беше, ма немаше гајле, ни од матери, ни од дидо, ни од ништо, онака да се смеа луѓето сакаат. Зошто? На никој лошо му не му направено.
niti uvredeno, niti ništa, ti je ovde, si te sve organizirani. Pod stresom, pod stravom živim, sad kada ni svršat работa. Da je turnat i kuća, za ništa, ne za ništa. Ovde se site tako organizirani, ovde vo Malava. Site se organizirani, niko neki da ni pomoži. Samo gleda što da se napre, kako da se napre, da se turni, da se ošteti, da se oni. Sa žitite nemaše potreba da je turkat, da je sečat, da je prijavio, nije ne kradi me struja, ako će kradi struja, 20 godine ne isključili ti je. Koji mi ih sečat? Ništo ne znaje me, niti dojdo, niti ne javio, ni dojstvo dokument, nešto, ne tako, nije, nemaš.